Доколку утре некој граѓанин, поради користење на безбедна храна или поради манипулација на некој оператор, настрада на некој начин, повеќе или помалку, кој ќе одговара? Одговорноста ќе се бара од операторот и повторно ќе немаме државна институција која ќе биде одговорна на некој начин. Така. Таква ни е законската регулатива, како да се? Најпрвин, доколку дојде до таков вид на труење, се пријавува кај Агенција за храна и ветеринарство. Согласно тоа, ние ги информираме Институтот за јавно здравје, доколку дојде до труење, интоксикација. И другите надлежни органи, излегуваме на терен, се зимаат мостри од работни површини и од таа храна и се даваат на испитување. Истото станува збор и за увознава храна. Доколку, еве, примерот имавме, претходниот период имавме увозна вода, која што имаше незадоволителни критериуми од лабораториски испитувања со присуство на бактерија, која што беше вратена за уништување околу 60 тона. Со тоа дадов како прв човек наредба, секоја увозна вода биде 100% испитана. Како што беше и со претходно што ви напоменав со увозот на живи животни. А таа вода